Целосно изгоре маш во оваа импровизирана сега пеплосана барака наспроти спортската сала во Тетово. Пожарот е пријавен утрина во околу 3 часот и 50 минути. Пожарникарите за кратко време пристигнале на лице место и ги спречиле пламените јазици да не се прошират кон соседните објекти. Откако завршиле со интервенцијата, го забележале мртвиот изгорен труп. Кај што сме почнали и да интервенираме одма, значи што побргу тој пожар да се стави под наша контрола. Телото кое е изгорено до степен на непрепознавање е предадено на обдукција. Преку ДНК анализа ќе се утврдува неговиот идентитет. Жителите кои што живеат во овој дел на градот велат дека во овие напуштени објекти живеат голем број на бездомни лица и зависници, па претпоставуваат дека изгореното лице е едно од тие бездомни лица. Полицијата и јавното обвинителство имаат извршен увид и работат на утврдување на причините за избунувањето на пожарот и настапувањето на смртта на изгореното машко лице.